Стадион. Вашата вистина на радио канал 77. Легитимитет. Сега се появуват и барате да работат граѓаните. Како да ви веруваат која во кризни времења не постапувате така како што... Како што би... ми рекол шефот Султанов. Не, друго сакам да ви кажам. Каде може тука ли се мери да се прочита? Која година беше? 2013? 2014. Требаше да се бойкотира парламентот. Вие, Буралиева, колешката Јубица и Роза Топудовска-Карајска, не го прифативте бойкотот. Да. И всушност, со тоа, му направивте услуга на ВМРО да се продолжи. Со што му направивте услуга ние на ВМРО, кој што имаше 62 пратеника? После тоа почнете повеќе да го поддржувате во МРД, наместо јасно да се оградите од политиката која што значи... сега ја критикувате на Никола Груевски, па сега на Мицковски. Сакам друго да ви кажам. Каде може да се прочита тука да лицемери? Значи, секогаш велите, тогаш бевте против бојкот, за референдумот бевте за бојкот. Да, за председателските избори бевте за бојкот. Така е. А тогаш велите, бојкотот не е решение. Да. А како сега е решение, тоа што е било. Чекайте, се работи за други процеси, за други моменти. Вие не можете да споредите. Имаше тука еден наслов Грчева, рекордер по партии и по факултети. Кој, зошто ви го пишува? Кој рекордер по партии? Во која партија јас сум била, се извинувам? Не, мене не ми е јасно. Како тогаш станавте пратени? Кој? Шекенинска предложи, кој бевте близок? Чекайте. Прво, Соза Грчева беше најдобриот председател на Советот за образование, кој што Назаев му ја даде програмата единствена на време. Значи, програмскиот совет, кој што јас го водев, работеше секое попладне, го гасеве и светлото на бихачкаот работа. Додека 90% од советите уште не беа ни формирани. Значи, Соза Грчева испредњачи по својата работа. Цел живот работам повеќе од тоа што ми го задава некој. Но не можам да прифатам дека можам да бидам ставена на листа, при што знаете, подпишувате дека ниједна друга работа не можете да работите додека сте пратеник и дека јас имав полно проекти, јас имав професор, ја немав потреба да бидам по секоја цена пратеник и да некој, јас не паѓав на тоа, дека некој не вика пратеник. Беше да го напушите парламентот како знак на револт против политиката на Груевски. Вашето останување се подразбираше тоа како солидаризирање со и поддршка на власта која што тогаш. Тоа може би тотално неписмени луѓе така го сфатиле или луѓе кои што не ме гледале како настапувам во парламентот, бидејќи настапував пожестоко опозициски од сите други кога влегов. Значи ја бев опозиционер 100 на 100. Па и на референдумот ако излезете, ако гласате против, ќе го бутевте референдумот како? А не. А не бојкот, значи бојкотот еднаш не, е добар, друг пак не е добар. Чекайте, во ситуација со ваков избирачки список, што беа пораките од Хани Могерини, излезете. Истото тоа и Заев го викаш, излезете. Што значи дека они беа спремни да ја фалсификуваат нашата волја. Значи, и втора една работа, тој референдум беше противуставен. Ве молам, ја ги знам законите, сум била пратеник. Не можам да излезам како интелектуалец, како човек што ги разбира работите на неуставен референдум. Кој што мораше да биде задолжителен, а не консултативен. Значи, немојте повика Соза да, бидете, да ја буткате во МРО на сила, ве молам. Кој ве повика пратени тогаш? Кој ве предложи Шекининска? Јас не можам да знам. Најдеш, не дојдоа дома и рекоа, сакате ли да бидете пратени? Како? Или... Ама не мора да доаѓа дома, ја бе фуселена работев таму. Значи, ми кажа дека ќе бидам на листа. А, мене не бев повикана заради чест и заради љубов, заради, туто, заради мојата работа. Уште една работа, ми кажете. Дали некојаш во оваа држава некој ќе признае некоја квалитетна работа? Ве прашувам. И дали има вон живот вон СДС и ВМРО во оваа држава? Ако не сум СДС, а ја не сакам да не бидам СДС, тие не мораат да ме исклучуваат од партија. Тоа е еден... примитивен Бака, пристап во политиката. Уште една работа за... Значи, морам да сум ВМРО. Извинете, не сум ни едно, ни друго. Не, зборуваме за верување и човек, ако сака да гласа за вас, сака да има доверба во вас за... И треба да има доверба, бо доверба ќе одам по најтешкиот пат. Ово ви го постигнав како еден сегмент од тоа, како се гради или не се гради доверба. Вториот момент е, вашиот генерален секретар, веќе 40 дена, колку е во... екстрадиционен притвор во Белград, во Србија. Зборуваме за Јупчо Палески. Многу ретко
или речи си, воопшто не ве гледам во јавноста, да му дадете подршка, да поставувате прашања до Министерството за правда, до институциите надлежни за тоа, да се обидат да го заштитат, ако е во право. Значи, нема никакви активности од ваша страна. Само ќе го значи, ако не се борите за вашиот генерален секретар, како ќе се борите за граѓаните? Само ќе го прашањето. Имате ли информации? Вие не бевте така агресивен кон господин Јовдашин со цела... Не ми давате поентите да ги кажем, ве молам. Значи, не го прашувате зошто ни влегоа на име на беса па се раздвоја. Па тоа е легитимна работа, тоа во цел свет се случува. Една Јадранка Косор, која што беше премиер на Хрватска, си се одвои во парламентот, ја која водеше партијата, рече, не слажем се више со политиката моја партија, си се одвои кон независен пратеник. Многу лекцијма треба да научи оваа Македонија за да стигне до вистинска демократија. Ја не го критикувам отклонот од СРСМ. Механизмите ви критикувам. Механизмите си беа токму тие. Јас не се согласував со тоа да некој ме манипулира, да ме стави на листа, а потоа да ми каже дека треба да седам дома. Тоа едноставно не го прифаќам. Значи, јас сакам да работам. Кога сум пристанала да бидам пратеник, ќе бидам пратеник, бидејќи сум пред се народен пратеник. Тоа го подпишав. Значи, и пред уставот сум должна. А дека друг имал некој игранки, требало да ми ги каже. Втора работа, велите, што се случува со Лјупчо Палевски. Ние сме во постојан контакт со, со Лјупчо Палевски. Прво да кажам дека Лјупчо Палевски беше договорен генерален секретар, не поминат ни собрание и се злоупотребуваше од многу портали вашиот генерален секретар, иако тој само што пристапи трета кон глас и не имавме начално договор да тој ги трча теренските активности. За жал се случи тоа што се случи, беше и се уште е во екстрадицијски притвор во Белград. Се надевам дека побрзо ќе заврши тој процес, ќе се расчисти. Ние дадовме едно сообщение, неколку сообщенија дававме, во кое што рековме, као партија која се бори против корупција и криминал, нема да толерираме, ако постои некаква таква заднина во неговото работење, инаку тој беше една приватна работа, отиден по приватна работа, не по службена работа, не поради глас во Белград. Тоа е исто така, со него разговарано и јасно му е дека ние мораме партијата да ја гледаме со она чистина со која што настапуваме пред граѓаните. Велите, не зборуваме во јавноста, не сакаме сега да наштетиме на процесот, така ни е сугерирано од неговите адвокати, бидејќи сметаме дека нема вина кај него, од материјалите што јас можев да ги видам, апсолутно се работи за некоја тривиалност, која што може би е злоупотребена од некој наш овде, кој што во политичка, во политичка некоја улога се појавил да токму сега, потедница од 2015, биде активиран за дело што се случило од 2012. Значи, има тука некои матни работи, чекаме да се расчистат, да ги расчисти Република Хрватска. И зато не сакаме да излегуваме со полушални заклучоци. Добро, доволно, еве, вака. Стадион.